Се се случи пред точно 20 години, кога Сара Фешан почна да ги испишува своите страници од моментот на првата продажба на чорапи. Па се до денес, кога после 20 години труд и вложување во работата, веќе е познат етаблиран македонски бренд, како во нашата држава, така и пошироко. Тие овие денови ја лансираа новата кампања по повод 20 годишнината од нивното постоење. Кампањата на која работеа повеќе од 40 учесници е предводена со мокно корпоративно видео и фантастична фотосесија, кои всушност се предвесник на новата колекција која го прати овој јубилеј на македонскиот бренд. Во новата кампања зборуваат за сила, истрајност и посветеност. Зборуваат за раст и развој на секој од нас. Брендот СФ е тука за секого. Момци и девојки, жени и мажи, дечиња, секоја возраст има своја приказна со СФ. Сара Фешан е со нив во сите мигови на радост и затоа сега ја празнуваат таа радост за сите години поминати заедно. Бидејќи секој миг, секој ден, секоја година, СФ е со нас. Тоа што си или колекцијата Есен-Зима 2019-2020 е плод на создавање мода достапна за секого, каде има голем избор на долна облека, пижами, маици, градници, како и килоти и хулахопки. Памучни, тантални, класични или дизајнирани, имаат модели за сечи вкус. Токму тие се и мотивот за големиот и широк асортиман на производи. Ние како Бекстејдж упатуваме честитки и им посакуваме среќен 20-ти роденден. А вие, уште денес одете до некоја од најблиските продавници на Сара Фешан и обезбедете си го новото парче уникатна долна облека.